Јас сум Ljati Фешиковска ромка. Родена сум и живеам во мојата земја. Твојата земја, нашата земја. И ние сме граѓани на Република Македонија. Сонувам за соживот, лојалност, интегритет и почитување. Човечкото достоинство нема цена. Не за говорот на омраза. Јас сум Сефер Цановски. Говорот на омраза, нажалост денеска, е се поприсутен во нашето општество. Имаме сите подеднакво обврска да направиме што е можно повеќе сето ова да се искорени. Посебно сметам дека треба се подобри системот на образование, посебно во делот од предшколска возраст, па се до самите универзитетски денови, да се работи на оваа проблематика. Жално е кога во едно општество, оние кои што се најповикани, често пати знаеме да ги чуеме како користат говор на омраза. Жално е кога во едно општество оние кои што најмногу се застапени во медиумите често пати знаеме да ги чуеме како користат говор на омраза. Стоп за говорот на омраза. Урејтија ждопси